25 партии од коалицијата за подобро Македонија начело со лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски денеска ја потпишаа декларацијата Македонија 2020 за заеднички настап на предстојните предвремени парламентарни избори закажани за 11 декември. Лидерот на ВМРО-ДПМН во обраќањето истакна дека коалицијата ќе се залага за унапредување на стандардите на сите полиња и ќе ги штити интересите на сите граѓани. Стратешки приоритет останува зголемувањето на економскиот раст и вработеноста и пораст на животниот стандард на граѓаните. Ние, членовите на коалицијата за подобра Македонија, се образуваме дека ќе ги штитиме интересите на Република Македонија и македонскиот народ, како и интересите на припадниците на етничките заедници. Заеднички ќе се залагаме за унапредување на стандардите на сите полиња и обезбедување просперитет на иднина за сите граѓани. Наш стратешки приоритет останува зголемување на економскиот раст и на вработеноста, пораст на животниот стандард на граѓаните и подобар и поквалитетен живот. Нема да отстапиме од стратешката определба за интеграција на Република Македонија во Европската Унија и НАТО. Груевски потенцираше дека оваа коалиција ќе води фери демократска изборна кампања и ќе ја цени и почитува волјата на граѓаните. Свесни дека граѓаните сакаат крај на кризата, во која бевме втурнати како држава. Криза која донесе поделби, конфликтност и деструкција. Ќе работиме неуморно на нејзино надминување и во најдобар интерес на граѓаните. Граѓаните сакаат, очекуваат и заслужуваат сите овие пречки и блокади кои СДСМ ги поставуваше изминативе две години, да завршат и да бидат надминати. Граѓаните сакаат напредок и просперитет. Граѓаните знаат кој има капацитет да го стори тоа и кому да му веруваат. Председателот на ВМРО-ДПМН во обраќањето нагласи дека коалицијата ќе вложи максимални напори за борба против организираниот криминал и корупцијата, ќе ги унапредува меѓуетничките односи, а ќе остане посветена и на реализација на реформите и проектите кои се во насока на развој на државата. Груевски рече дека и во иднина ќе се работи на подобрување на животниот стандард на граѓаните преку унапредување на условите за водење бизнис на домашните и странските инвеститори, отворање нови работни места, високи субвенции за земјоделците, зголемување на платите, пензиите и социјалната помош и подобри здравствени и образовни услуги.